на почетокот Фотокиноклуб Козјак го носи името Фотодруштво Козјак. Некој период, според фотографиите и она што имаме документи, имаме записи дека го носел името Фотоклуб Куманово. Меѓутоа, во 1966 конечно станува Фото и кино клуб Козјак, Куманово, со тоа што три години претходно, односно во 1963 година, е формирана кино секцијата во клубот, што значи дека освен 75 години од основање на клубот, ни се поклопува и 60 години од кино секцијата во Фотокиноклуб Козјак од Куманово. Во оваа година имаме и прв јубилеј на филмскиот фестивал Филмај, односно 5 години постоење и за прв пат оваа година поддржан од Агенцијата за филм на Република Македонија. Овде во салава има луѓе што многу подобро знаат за мене што се случувало во клубот и како се ова настанато. И доволно е да ги погледнете документите и фотографиите што ги имаме изложено, се надевам и филмовите, за да видите дека не е мала работа 75 години континуирана работа во некоја дејност, било која, посебно во уметноста. Фотографијата ми е многу блиска, многу ми е блиска и уметноста. Сега ќе ви кажам зошто. И јас имам една историја. Татко ми е професор по техничко, во гимназија предаваше, уствари во Кочо Рацин. Кочо Рацин тогаш беше веднаш во гимназија, во подрумите на гимназија, бидејќи беше професор по техничко, мислам дека беше и дел и ваш член. Многу ја сакаше фотографијата. Јас израснав во тој свет, во црно-белата фотографија, и постојано бевме во оние подрумски простори во гимназијата, каде што се развиваше таа фотографска секција. Го знам целиот процес и знам колку се радуваше кога ќе излезе фотографија добра, со добра резолуција, што значеше тоа за еден ентузијаст, аматер, фотограф, професор и не всушност подучуваше. Затоа овој клуб навистина треба сите кумановци да го сакаме, да го цениме и да ги погледнеме документарните филмови кои се наше минато.